не промашува. Најголема птица. Ној. Чичко, татотино! Здраво, Бибуш, здраво, Кочи, многу сте залетани. Залетани? Да, леташе, тато, леташе! Виловме орел, тато! Да, огромен и високо, многу голем орел, многу, а можно и да беше штрк. Орел беше, сигурна сум. Штркот има поголеми крилја. Орелот има најголеми крилја од сите птици. Далеку беше. Може и да беше сокол. Абе, врапчик излезе на крај. Орел беше, тато, орел. Тај нас има и орли, и штркови, и соколи. Таква боја беше? Светло син на кај црн. Или кафеав. Не се гледаше убаво од сонцето. Ама, нели штркот е најголемата птица и има најголемо јајце? А, сум видел. На, толкави се, да. Кај мене, на бандера. Орелот е два пати поголем од штркот и има два пати поголемо јајце од штркот. Јас се си знам. Добро, сега ќе ви кажам. Најголема птица со најголемо јајце е... Орелот! Нојот. Што? Нојот! Навистина? Навистина, деца. Тоа е најдолгата птица. Има најголеми крилја и најголемо јајце. Неговото јајце е големо и до 40 сантиметри. И едно јајце е големо колку 25 јајца од кокошка. 25? Ау! Ете, Биби, може би птицата што леташе беше ној. Сега веќе не сум сигурна дека беше орел. И изгледа беше ној. Ха-ха-ха, сигурно не бил ној, деца. Ноевите не летаат. Како не летаат? А птици се? Да, ноевите се птици кои ја изгубиле моќта да летаат. Но затоа се најбрзите птици. Е, како најбрзи ако не летаат? И зошто тогаш имаат крилја? Па најбрзи. Копнени птици. Да. Еден возрасен ној може да трча и до 70 км на час. А со еден чекор прескокнува и до 5 метри. А кријата му се за кочење. Кога ќе ги отвори кријата, како млазните авиони кога слетуваат, им се отвара па добран. Така и тој кочи. Значи нојот е најбрз со најголеми крилја и најголемо јајце. Колку интересно! Татичко, и што друго знаеш ти за него? Јас знам дека е труп за мижи татара, за криенка. Кога некој го напаѓа, некој е пострашно животно, тој наместо целиот да се скрие, бап, главата во песок и мисли се скрил. Јепирипи! Значи не се баш многу умни. Не се, Биби. Нивниот мозок е малечок, помал дури од нивните очи, кои се големи колку... Еве, колку оваа билиард топка. Боби, тие со главата ги проверуваат јајцата во гнездото. Не се кријат. Во едно гнездо може да имаат и до 60 јајца, кои секојдневно растат. И да не заборавам, нојот јаде камчиња. Е, добро, татичко, сега претера. Е, како може да јаде камчиња? Ноевите немаат заби, а малите камчиња им помагаат полесно да ја соджвакаат храната. Еден возрасен ној има и до 1 килограм камења во својот стомак, мислам, во еден од трите стомаци. Ајде! Сега и три стомаци има? Ле! Колку работи не сме знаеле за нојот! Има уште? Татичко, ај кажи ни уште! Доста е, Биби! Ако за нојот има толку интересни и чудни работи, ми е страв да прашам за штркот. Или за орелот. Со килограм камења, 70 км на час. Ајде баш да видиме. Ајде, Боби! Еве летам! Ама пешки. Како ној. Нојот имал 5 метри чекор.